Нема ниту една пресуда против говорот на омраза. Поради политичката и општествената криза во земјава, во последниве три години, говорот на омраза е се поголем, посебно кон новинарите и политичарите. Но јавните обвинителства не само што не процесуирале, дури и никаде не препознаваат говор на омраза, стои во извештајот изработен од Македонскиот институт за медиуми. Во таква ситуација, жртвите се незаштитени, а сторителите се охрабруваат зашто никој не ги казнува. Сметам дека јавното обвинителство е неактивно. Значи, не станува збор тука дека одредено лице треба да поднесе кривична пријава до јавното обвинителство, како јавното обвинителство би имало некоја правна, односно законска основа да интервенира кога станува збор за говорот на омраза, туку и самите јавни обвинители треба преку чуен глас, преку она што лично ќе го видат, да покранат сами иницијатива, бидејќи они се тие кои што треба да ги заштитат вредностите на општеството и слободата и правата на другите. Најчесто говорот на омраза го има на социјалните мрежи, на етничката и политичката припадност, но и на сексуалната ориентација. Во втората половина од минатата година, Хелсиншкиот комитет евидентирал 136 случаи. Од почетокот на годинава до сега 46. Во рамките на оваа политичка криза беа изготвени посмртни плакати за представниците на меѓународни организации и странски држави во Република Македонија, но на амбасадорите. Ако го забележите и самиот текст, ние сметаме дека од тука произлегува чист говор на омраза, кој што повикува на некој начин на нивната смрт. Познавачите изминативе години препознаваат системски говор на омраза, нарачен од политичките центри на моќ, а во насока против критичарите на власта. Но адвокатите велат дека жртвите може да ја тужат државата пред судот за човекови права во Страсбург, затоа што институциите не постапиле во нивна заштита.